Драги овнови, со знак и подзнак за сите вас, да видиме енергија за денешниот ден, 16.12.2025 година, да видиме каква енергија ве очекува и што да превземете како акција по повод случка, настан, енергија која што се надевам дека сите ќе ве задоволи и ќе ве инспирира. Енергија да, доколку имате неспоразум со некоја енергетска вредност која што се надевам дека ќе бидете сите во ваша асертивност, ќе превземете енергија која што денешнава порака или пак енергија ви ја даваат тарот картите. Ајде да видиме која енергија ќе ја имате денеска, драги мои овнови, со знак и подзнак. Пет купови, шест купови, енергија два купа. Денешната енергија или пак денешното исчитување од овие тарот карти ви вели да не бидете во енергија изгубеност, дека во претходниот период сте биле во енергија емотивна загуба, која што и се надевам дека сте ја инфилтрирале вашата енергичност, да не ги споредувате другите енергии кои што ќе бидете во денешниот ден како ваша можна емотивност. Оној кој што и ви задал емотивна повреда или пак енергија на загуба, да знаете дека не заминал од вас и не бил во енергија да сте го изгубиле. Персона, настан, моментална ситуација која што ви вели шест купови, ќе се случи едно реобновување или пак една реунија со истата персона која што ви е на ум, енергија да ви испрати порака, позив, моментална ситуација која што се надевам дека ќе бидете стрекни. Оваа персона е вашата сродна душа. Оваа персона ќе биде во енергија да биде во ваша привлечност или пак вие за оваа персона ќе бидете во моментална енергија привлечност. Ќе имате моментална енергија со водените хороскопски знаци, кои што се надевам дека ќе бидат во енергија да донесете битни и важни одлуки по повод некоја загуба, која што и оваа персона можеби планира или пак мисли дека ве загубила, но ќе се јави можност да денешниот ден ви биде исполнет, да биде во енергија на една реунија, едно реобединување, каде што и ќе имате долг разговор со вашата персона од спротива, енергија да бидете во привлекување, да му докажете и покажете на оваа персона зашто и како се случило оваа загуба или пак енергија да вие сте ја повлекле вашата енергија за да се реанимирате и да бидете во ваша енергетска вредност. Оваа персона ќе ви подари една огромна моментална енергија која што ќе биде од емотивен карактер, затоа што вие за оваа персона зрачите и презрачувате во преполност. Енергија да оваа персона не ве загубила, или пак вие не сте ја загубиле оваа персона. Денешниов ден ви отвара една огромна можност да бидете во ваша енергетска вредност, да бидете во ваша емотивност, да бидете во ваша асертивност, да си ги повратите емоциите и да бидете во ваша надлежност. Ајде да видиме што сакаат да кажат токму така. Оваа персона се осеќа вина, осеќа вина, вина за вас, за нешто што се надевам дека и не е во голема енергетска вредност, но доколку можете да опростите и доколку прифатите една добра конверзација со оваа персона, Ќе дознаете и спознаете, драги мои овнови, дека ова е вашата сродна душа која што и привлекува внимание и ви привлекува внимание. Се надевам дека и во голема енергетска вредност ја манифестирате оваа персона, затоа што за некој од вас ќе важи дека мислите дека сте ја загубиле оваа персона, а за други пак од вас ќе значи дека и оваа персона која што ќе ви понуди реунија ќе биде во енергија да мисли и замислува дека повеќе не може да ве има, дека вие сте ја повлекле вашата енергетска вредност во сами себе и дека сте во енергија да ве губи или пак ве изгубил. Допуштете да оваа персона поразговара со вас и да ви објасни се што било во изминатиот период, да неговата вина си ја префрли на сам себе и се ослободи од една негова стихина енергија која што се надевам дека ќе биде и моментална состојба која што и ќе се исправи во енергија љубов, емоционалност, енергија да била повреда или пак да била моментална повреда во недоразбирање со оваа персона која што се надевам за некој од вас ќе биде партнер, за други пак од вас ќе биде соработник или пак енергија другар, другарка, моментална ситуација, пријател кој што ви значи и премногу. Поздрав, овнови, и сретно за денешниот ден.